Она што се уништувало повеќе од 30 години е тешко да се реши преку ноќ. Министерот за внатрешни работи Панче Тошковски во денешната изјава истакна дека е потребно многу влог и работа, од било кој аспект, дали тоа за сообраќајна култура, кризен менаџмент, култура, почит, за да државата биде уште подобро парче земја со кое ќе се гордееме сите во нејзе. Додатно вели дека е потребно соодветен систем за цивилна заштита и кризен менаџмент, за да успешно се справат со предизвиците. Она кое што се уништувало повеќе од 30 години, верувајте ми дека е многу тешко преку ноќ да се реши. Од било кој аспект, и од аспект на сообраќајна култура, и од аспект на кризен менаџмент, и од аспект на култура на однесување, и од аспект на почит спрема сограѓанинот свој, и од аспект на почит спрема сѐ она кое што е добро и треба да биде добро во оваа држава. Но мораме да работиме. Само на таков начин можеме да си ја направиме оваа наша убава Македонија да биде уште поубаво парче земја каде што сите ќе се гордееме со незе. А не вака да се срамиме. Ние треба одново да изградиме соодветен систем за цивилна заштита и за кризен менаџмент кој што ќе може успешно да се справи. Со соодветниот систем ќе се зголеми почитта и културата, како и заштитата, а тоа ќе претставува голема важност за сите граѓани.